Почитувани представници на медиумите, добар ден и поздрав од наставниот центар во Кавадарци од Универзитетот Гоце Делчев. Идејата и информацијата која што сакаме како универзитет денес да ја споделиме со граѓаните на општина Кавадарци и овој регион е тоа дека почнувајќи од 29 август па се до 3 септември ќе биде првиот уписен рок за сите заинтересирани кандидати, за сите средношколци кои што имаат интерес да студираат на некој од факултетите на Универзитетот Гоце Делчев, но воедно ова е и покана за сите оние кандидати заинтересирани за студирање кои што од различни причини не успеале да се запишат претходната година или годините на назад. Од тука би сакале да информираме дека оваа година Универзитетот Гоце Делчев во наставниот центар Кавадарци ќе организира студии на три факултети, тоа на земјоделскиот факултет, на студиските програми по енологија и лозарово воштарство, и тоа е познатата студиска програма на Универзитетот која што заради контекстот и регионот во кој што се наоѓа наставниот центар во Кавадарци, сметаме дека тоа е и најдоброто место да биде овде во Кавадарци. Планирани се по 30 студенти на тие студиски програми и очекуваме дека ќе има интерес на овие студиски програми. Факултетот за информатика ќе се јави со две студиски програми, тоа се компјутерско инженерство и компјутерски науки. Тоа е факултет кој што има свое седиште во Штип, но заради интересот на информатичките науки и на компјутерските науки, сметаме дека во овој регион тоа е исклучително важно. И овде би сакал да споменам дека најголемиот дел од студентите кои што ја посетуваат праксата во Drexler Mayer имаат исклучително позитивни искуства од комуникациите кои што ги имаат со потребите на својата пракса. Факултетот за природни технички науки се јавува со студиската програма Индустријска логистика, доста популярна и интересна студиска програма за која што се очекуваат околу 40 студенти. Значи, уште еднаш ќе подсетам, првиот уписен рок започнува на 29 август, ќе биде до 3 септември, вториот започнува од 14 септември, ќе биде до 17 септември, третиот е на 26 септември. Од страна на универзитетот се преземени сите технички и организацијски активности за пристојна организација на овие уписи. Заради таа цел, сите оние кои што сакаат да студираат на студиските програми во Кавадарци, универзитетот ќе ги отвори вратите и ќе има своји комисии овде во наставниот центар во Кавадарци, но универзитетот ќе излезе во пресрет на оние кандидати кои што сакаат да студираат на други факултети, а ги нема овде во Кавадарци, може да ги поднесуваат документите и овде во Кавадарци. Другата работа која што сакаме да ја кажеме е тоа што од оваа година универзитетот обезбеди повеќе од 130 стипендии за најдобро рангираните студенти од првата година. Тоа значи дека скоро на секој факултет, во зависност од процентуалната застапеност на запишани студенти и пријавени кандидати, универзитетот ќе даде стипендии на сите факултети каде што ќе има интерес за студирање и тие ќе се рангираат по соодветниот успех. Исто така, треба да се напомене тоа дека во изминатите 7 до 8 години наставниот центар Кавадарци е еден динамичен центар во кој што динамиката на движење помеѓу Кавадарци и Штип и интересот на студирање покажува дека скоро 1000 завршени средношколци од Кавадарци и од овој регион пројавиле желба за студирање на некој од факултетите на Универзитетот Гоце Делчев. Ние ги имаме прецизните бројки и еден поголем дел од студентите кои што завршиле веќе се наоѓаат на некои позиции за кои што конкурирале за работа. Тоа е во кратко она кое што сакам во моментот да го кажам. Има и уште многу други причини зошто би требало студентите да се запишат на Универзитетот Гоце Делчев. Значи, покрај овие редовно наставни научни активности, можностите кои што ги имаат за научно-лабораториска работа со акредитираните научни лаборатории кои што се наоѓаат пред се во научниот центар во Штип, можностите за спортски и културни активности на студентите, можностите за еден подинамичен социјален живот во делот на активностите кои што ги нуди Центарот за односи со јавност, универзитетското радио, универзитетската телевизија, целото тоа придонесува за една организација, за еден подинамичен и потребен, така да се каже, живот на еден млад човек кој што не само студиите, туку и сето она кое што ќе му се случува во текот на студиите е исклучително важно за еден млад човек. Ако имате прашања, повелете. Со
точно не говорите дека ќе има трупи за оваа година, значи дека нема да се укинува студии, дисперзираните студии во Кабаревци, доктори? Во изминатите 2-3 години доста се зборуваше на таа тема дека дисперзираните студии ќе се укинуваат. Тоа е прашање кое што не зависи од универзитетот. Универзитетот има организирано свои наставни центри. Наставниот центар Кавадарци, наставниот центар Струмица, наставниот центар Прилеп и наставниот центар Скопје се центри кои што се сериозни базични структури на универзитетот и универзитетот не планира да се откаже од тие наставни центри и тука има многу причини зошто тоа не треба да се направи. Една од стратегиите на универзитетот дека тие се сериозни регионални центри кои што можат да бидат од исклучителен придонес за развојот и на наставата и на науката, но и на генерално на регионалниот развој. Значи станува збор за средини кои што не само во овие 7-8 години, туку и постоењето на двата факултета, пред основањето на универзитетот, пошто постоеше динамика на комуникација од овој регион и не само од овој регион, туку и од Струмичкиот и од Прилепскиот регион, од Гевгелискиот регион кон студирање и интерес на студирање во Штип. Значи уште со постоењето на Рударско-геолошкиот факултет, Педагошкиот факултет, Институтот за јужноземјоделски култури, голем дел на луѓе се којдневно патуваат во Штип кои што живеат и се граѓани на Кавадарци, не само од Кавадарци, од Неготино, од Струмица, од Гевгелија, од Струмица има повеќе од 50 вработени на универзитетот, од Кавадарци има повеќе од 10-15 луѓе, но има динамика на потреба на интерес за комуникација со универзитетот на многу студенти кои што не се само на првиот циклус, туку и на постдипломски студии и на докторски студии, комуникацијата која што ја имаме со некои компанија од овој регион е исклучително важна. Значи, скоро сите студенти се на пракса во Drexler Mayer. Од таа компанија имаме неколку професори кои што работат и на праксата и на некој начин се поврзани со комуникацијата со универзитетот, дури се избрани во професори во почесни звања со цел да дадат придонес за подобрување на праксата и спојувањето со универзитетот. Јас пак ќе кажам дека земјоделскиот факултет со студиската програма енологија и лозарово воштарство, ние долго време мислеме дека Кавадарци е местото кое што треба да прерасне можеби во најдобрата база за стручност и образование на кадар не само во Македонија, туку многу пошироко. Нашата македонска приказна за тоа што е добро вино треба да ја направиме, да ја создадеме во Кавадарци, бидејќи сите потенцијали, сите капацитети и се она што се случува во изминатите години покажува дека овој регион, дека овој град стварно има потенцијал и докажа дека тоа можеме да го направиме. Но за да се направи тоа не е само обврска на универзитетот, тоа е обврска на повеќе институции, почнувајќи од Министерството за образование, почнувајќи од компаниите, па и универзитетот во кој што како заеднички институции кои што треба да се грижат за животот, за развојот на овој регион, за младите луѓе, за развојот на таа дејност, за стопанството, треба да изградат концепт на споделена одговорност во кој што ќе ги направат тие институции да бидат престижни и да бидат мерливи не само во регионот, туку многу пошироко. Господине Барбарев, сакам да ве прашам, минатата година заслуживте можеби највисока оцена во Македонија во начинот на промоција и презентирање на универзитетот. Се сеќавам на отворените денови кои се случува и во Кавадарци меѓу другите градови. И имаше една позитивна реакција кај младата популација, односно имите кандидати за упис во факултетските клуби. Дали оваа година ќе има отворени денови за со запознавање на студентите на универзитетот Коцни Делчев? Благодарам за ова прашање. Ова прашање од секогаш било приоритет на универзитетот Гоце Делчев во изминатите 10 години. Значи, уште со основањето на универзитетот се основаше и оддел за односи со јавноста. Тоа е Центар за односи со јавноста, кој што денес има своја универзитетска телевизија, пристојна универзитетска телевизија, универзитетско радио. Ако го и дури свој оддел за маркетинг и за реклама. Внатре се прават стратегии секоја година како универзитетот ќе се промовира и представува пред
обшеството, имајќи во функција и неговата обшествена одговорност како институција, но и посетување на средното училиште и посетување на младите луѓе за познавање, што е тоа што нуди таа институција. И ние на вистина, без лажна скромност, можеме да кажеме дека сме единствената институција од сите образовни институции, не само од високото образование, која што има цело време малку поинаков пристап во комуникацијата со младите луѓе. Но во целата таа добра намера која што имаме, имаме еден како да кажам, една несрекна околност, една несрекна ситуација, тоа е времето и околностите, каков е пристапот и каков е начинот на третирањето на образованието во ова општество во изминатите 15-20 години. Што е тоа што се случува со младите луѓе? Некои прашања не се до нас и не само тоа. Постојат според мене, тоа е мој личен став, дека односот на некои институции кои што се надвор од главниот град е многу поразличен. Многу тешко денес вие можете да кажете, да зборувате за тема образование, да дојдете до некакви национални медиуми ако тоа не е пропратено со големи суми на правење на договори и доаѓање за најобична информативна информација. Тоа се прашања кои што навистина ние не може да ги решиме во ово општество, тоа зависи од промена на другиот ментален склоп во ово општество, што е тоа што со кое што ние сакаме да се занимаваме и каде ние гледаме нашата визија и иднина во општеството. Значи, прашањето образование е прашање број 1 во нашето општество и сето друго, како ние ќе се развиваме, зависи од одговорот на тоа прашање, каков однос ние ќе имаме, бидејќи сите понатаму ситуации зависат од капацитетот и потенцијалот на луѓето во секој сектор кој што произлегуваат и излегуваат од воспитно-образовниот систем. Така да тоа се прашања на кои што универзитетот се обидува, се труди. Ние во моментот имаме кампања на социјалните мрежи. Тоа е наша кампања интерна со многу малку скромни средства. Пред да почне пресконференцијата ги гледавме резултатите. Имаме 100 долари уплата на социјалните мрежи, имаме повеќе од 50.000 видувања во изминатите 5 дена и точно знаеме од кои региони е тоа направено. Има универзитетот своја визија како се тоа прави, има универзитетот своја политика, но пак ќе кажам дека околностите во кои што се наоѓа образованието, младите луѓе, депресијата во општеството во изминатите десетина години и уште многу други прашања кои што се поврзани и кои што треба да дадат одговори и други институции во општеството, за жал, влијаат на намалување на бројот, на намалување на интересот, на се поголемо иселување на млади луѓе, на пуштање на студии запишани студенти. Значи, вие секојдневно имате студенти кои што бараат потврди за 3-месечно, 6-месечно мирување на студии, заминување, да работат на некак на бродови, на не знам на сендвичарници, каде што ќе се обидат да најдат некаков можеби попристоен живот. Така да тоа се прашања кои што универзитетот сам нема да може да даде одговори, нема да зависат, а во суштина ќе влијат на погодувањето и на таа институција, која ќе види иднината на таа институција во следните 5-10 години. Ја би сакал уште да прашам само, каде очекуваме најголем интерес? Земјоделство, информатика или индустријска логистика ова 2018-2019 учебна година? Овие студиски програми често фигурираат на наставниот центар во Струмица. Ние очекуваме пристојно на сите три студиски програми, односно на сите три факултети да се појават интереси. Мислиме дека ќе биде сепак најголем интересот на земјоделскиот факултет, но не треба да се заборави големениот интерес на факултет за природни технички науки со индустријска логистика, тоа се прилично нови студиски програми кои што на овие простори дават една друга динамика за подршка и на малите предпријатија и на големите компании кои што се повеќе зимаат зама во регионот. Така да Кавадарци има повеќе од 300 средношколци, 250-300 што отприлика кои што завршуваат, така да 20-30% од кандидатите ако се запишат на Универзитетот Гоце Делчев, тоа е добар момент. Ние, ако се сеќавате во изминатите 3-4 години, како институција направивме кон едно средно училиште во Кавадарци, кон Добри Даскалот, еден придонес, еден скромен придонес во создавање на еден пристоен простор за реализација на некакви активности. Тоа повеќе беше наша порака кон средното образование, дека сме отворени за соработка, дека комуникацијата треба да биде многу поинтензивна, многу подлабока, дека всушност
младите луѓе, според тоа е пак моје мислење, на кое што исто не зависи од универзитетот, како ќе се случува уписната политика, младите луѓе веќе на во прва, во втора година треба да го знаат својот интерес, што ќе прават на студии, на кој факултет. И тие прашања мора да ги постави и универзитетот, и средното училиште, уште во стекот на средните студии. Кај се гледат младите луѓе во следните 4-5 години од своето студирање? Што е тоа што они сакат да го прават, дали може нешто друго да се направи за ниво овој наставен центар или може би на некое друго место. Така, тоа се прашање кој што многу земји, многу одамна ги нашле одговорите и мислам дека ние можеме тоа да го направиме, но пак ќе речам станува збор за едно многу комплексно прашање, образовното прашање, тоа е еден прилично бавен систем за промени, за реформи кој што бара друга динамика на мисла и на филозофија на образование од целото општество и на бизнис секторот посебно. Стоите ли уште на ставот од минатата година дека доаѓа денови каде што секој човек ќе мора да има завршено високо образование за да се вклопи во глобалниот свет на живење денес? Тоа се тенденции кои што се поставени во препораките на Европска унија многу одамна. Значи, веќе не се поставува прашањето дали ќе имате високо образование, туку кое високо образование и можноста за брза промена во некои сектори кои што брзо се минуваат. Значи, станува збор за нови вештини потребни на младите луѓе кои што гледат една професија не почнува и не завршува со 30-40 годишен работен стаж како што било тоа. Се е многу динамично, потребни се многу брзи промени, потребни се познавање на јазици, комуникацијски вештини, компјутерски вештини. Тоа е, стојам на тоа прашање секако, но мислам дека не е тоа клучното прашање, бидејќи образованието треба да нуди други кратки форми, треба да нуди форми на брзи промени кои што во една година, во две години некои луѓе кои што се во некои компании можат да се преструктурираат, да добијат други вештини, да се дообразуваат. На некој начин образованието треба постојано да нуди некои иновации, некои форми во сите сектори, во сите дејности, од природни науки, од обшествени, хуманистички науки. Тоа е прашање, затоа денес образованието е всушност образование за живот или доживотно образование. Благодарам и на вас.